Здраво! Ја очито годинава немам влогмас на каналот, али ова е едини влогмас што ќе биде, затоа што не сум искочил од дома, али денес дојдов во Сити Мол, пошто има чоко свет, ќем да јадам чоколади. Ќе јадам многу чоколада денес. Денеска ми е чоколаден ден. Имаше една песна, Супер ѕвезда, чоко, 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 чоколади. Уствари имаше многу јака песна. Ајде вади лапа. Чоко, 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 чоколади. Уште е јака песната. Секогаш ќе постојат песните. Песните се дела кои што остануваат за секогаш во срцата и мислите на сите луѓе. Што зборам? Се наоѓам на страната на Сити Мол моментално и да видам што има. Што е свет, куки, замоци, јајца. Јајца на око. Јајца, што е со јајцава? Чекај, јајцата. Ај ќе идеме едно по едно да ги видиме сите. Идеме првин тука, еде. Ако Ивица и Марица. Ако јас сум Ивица, Марица дома прави ручек и пегла лишта. Сигурни се дека нема тука баба? Нема таква баба, она лоша баба, бабети. Нема везе, не се плашам ја од баби, али сега ќе влезам у куќа, 100% ќе ме мрази онаа, како беше, баба Рада. Таа стално јабуки препорачуваше, ја идам по чоколада. Не ми остаиле ни еден мафин, бе. Ни еден мафин. Те, озбилно, мафини у фурна се прават? Не се прават мафини у фурна. Не знам, јадев еднаш мафин у Амстердам. Добар беше. Сакам тука спот да снимам, може? Дојди, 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 дојди. Ке, очито се наоѓам моментално у куќа кај што кровот, не кровот, ова таванов, како се вика, е направен од шеќерна волна, така, ова за јадење, е така? Не, не е за јадење. Е, бај мерино волна, ај, добро. Да, колку овци се истрижили ова, синтетика, е, доста е синтетика. Ама ова е 100% за јадење. Чоколадни фонтани. Сега сум ги сакал, не заради чоколадата, туку затоа што е само satisfying онака да се гледа, али ја пошто сум селјак. Е, ова е добро. Ова е добро, бра. Чаш не. Опа. Дојди, земи си. Не, стварно, стварно не ми се бире. Успеав да претерам со чоколада. Бра, ја не ни сакам толку многу чоколада. Не, ова е стварно добро. Чим ја го сакам, ова е дефинитивно добро. Не знам колку сум у состојба во моментов сега да станам, баш 15 минути седам у куќаркава и го осеќам чоколадата што го јадев до сега од фонтаната. Али идам на наредно место, што има друго? Еј, ова е добро, ова е добро. Кај не тука да се појавам? Мора да поработам малце на координатите. Или маусов, да. Што има сега тука? Што е ова? Превртен корнет. Ја увек кога јадам сладолед, го јадам и корнетот. Е, до толку сум ова. До толку сум. Е, да, ова би ми одговарало на мене. Два корнета, значи не добиваш еден, добиваш неверојатни, татам, два корнети! Како што видов на страната на Сити Мол, ова е прв ден кога дома кога ги наредиле, али ако овие се лижат ка, најверојатно ќе ги снема до последниот ден, така да дојдете да си видите, дојдете да си видите, ако не ги, да видите ги, озбилно има благо, многу добро се. Благо има, дојди благо, јади благо. Не, најсериозно, многу благо, ова не е за дијабетичари, али убаво е за гледање у свој случај, ќе видам што друго има. Еј. Ај. Моја генерација луѓе се испомажија, се испоженија и ми имаш мене тука, како му правам муабет на лижавче, добар си, брат? Сега за празници ме така малце хаос, али окей. Добро, ја исто со се. Како му правам муабет на лижавче и се нервирам што не ми се свиѓа играчката што ми се паднала у киндер јајца. Ако, чувајте си, деце, јас си чувам. Се чувам сам себе. Јајца. А што ова нешто со лижавче, ова нешто као Фреди Меркјури, као Михаел Џаксон. Нема везе, идам на наредно место, што има? Ајде, ќе идеме тука. Happy birthday to you. Што? Што ме вработи како свеќа? Не смеам да бидам вработен како свеќа. Треба да ме дуваш! To you. Happy birthday to you. Да знаеш дека немаш место у тебе за ваздух и ипак бираш да си земеш уште едно парче торта. Чисто, добро е. Добро е. Дали се озбилни? Чи мафин да ти стаи да ти го загради у стакла, не можеш да го јадеш. Каква е оваа тортура? Дали ние се наоѓаме во пеколот? Зошто не измачувате? Ај, те ми го мафинот да го јадам! Мафин! Шо има друго? Линцер торта. Како да не, името го добила ова, она. Ова ти е тортата, ова што ја прават бабите по цртаните филмови, не знам што ми е у видеово со бабите. Зашто толку баби ми се. Тоа е, сакам баби. Сите баби таму што ме гледате, и сте ми сабскрајбнати, сакам баби. Ако некојаш некој ви поклони небрендирана кесичка со лешници, не ја прифаќајте, особено ако тој што ви ја поклонува нема заби. Шо е ова? Нека озбилно, шо е ова? Дали е ова чоколада? Ова треба да биде чоколада. Што да ти зборам на тебе, брат? Цилиндрични садови за пиење. Мали се овие за мене. Плод какао. А, обожавам какао. Да, може какао. Многу шеќер не е наверно. Конзумирајте шеќер одговорно. Ја, тоа беше последната чоколадна ствар. Јас сум прејаден чоколадо и мислам дека ќе идам сега до дома да се боцнам еднаш за да си измерам шеќер. У, тоа беше многу чоколадо за мене. Освен тие што не ми дозволија да ги јадам, пошто беа затворени у стакло. Дајте ми чоколада да однесам дома. Имам жена што многу сака чоколада. Иначе тука, секој петок, субота, недела, еве ви ги сите термини, има еден чичко и тетка облечени во нешто чоколадно, не знам, валјда е тоа темата, што прават некои такви турички и ви објаснуваат поише за чоколадото, баш што јас многу дезинформации кажав за сите чоколади, така да можете да дојдете да си ги слушнете чичкото и тетката облечени во шо се, у чоко униформи. Молам, оставете ми лајк на видеото и не заборавајте да се сабскрајбнете на каналот. Сега, можда ова ќе биде едини влогмас за годинава. Се гледа колку сум празнично расположен, не сум ни у црвено, човече. Шо ми е проблемот? Идам да славам Нова година. Не знам, се гледаме се брзо. Чао, чао.